Из утринава во 6 часот и 40 минути во близина на Кочанското село Прибачево кај местноста Викана Пруга се случи тешка сообраќајна несреќа во која животот го загуби лицето ВР 78 години од Кучани. До несреќата дошло кога на лицето ВР, кое управувало мопед и се движело по патот Кочани Прибачево, скршнувајќи кон нивите под патот, од спротивната страна налетало возило Пежо пикап и удрило во возачот на мопедот. Од силниот удар лицето ВР починало на лице место. Увид на местото на настанот извршил јавен обвинител и увидна екипа од полициската станица Кочани. Се работи на утврдување на причините за настанување на сообраќајната незгода. Додека се вршел увидот, гледката била страотна, велат лица кои биле на лице место на настанот. Они дел од споредниот пат, на главниот пат со Сточко, ние гледал лево ни десно, директно налетел на колата. Не е имал време ни тај со колата за стане ни со Сточко. А не се гледа, нема прегледност. Не е имало прегледност и види се од тука дека нема прегледност. Секторот за внатрешни работи понатаму ќе истражува како дошло до несреќниот случај.